Зошто луѓето на старите фотографии не се насмеани? Кога ќе ги погледнете фотографиите од давнешните времиња, ќе видите дека луѓето на фотографиите секогаш се сериозни. Едно од честите прашања кои луѓето си го поставувале на Google е зошто луѓето на старите фотографии не се смеат. Луѓето во минатото не биле нужно депресивни, потажни или помрачни од нас. Нивните сериозни фотографии всушност говорат нешто сосема друго, а тоа е дека имале поразличен однос кон своите фотографии. Кога луѓето некогаш се фотографирале, за нив тоа бил важен момент. Фотографирањето било доста ретко и не можел секој да си го дозволи. Луѓето не се сликале секој ден, а некои тоа го правеле само еднаш во животот. Тогаш не постоеле програми во кои можело да се исправат грешките. Засекогаш останувале забележани на фотографиите. Но вистинските уметници кои би цртале портрети можеле да си ги приуштат само најбогатите, а фотографиите и оние малку посиромашни. Баш поради тоа, луѓето доста сериозно го сваќале тој момент кој можеби никогаш повторно не би го повториле во животот. Денес, кога секој од нас дневно ќе направи десетина фотографии, тешко е да се свати колку интимно значење имала некогаш секоја фотографија за оние кои се фотографирале. Овие ненасмеани луѓе на старите фотографии веројатно се забавувале како и ние, но немале потреба тоа и да го покажуваат.